Повелете. Значи, денеска е денот на мултиплекс склероза, која што, за жал, е институција која што ние мора заеднички со сите невладини, со владини институции, заеднички да придонесеме кон екосистем кој што ќе им помогнеме на овие луѓе и од здравствена гледна точка и од инфраструктурна гледна точка. Имајќи во предвид дека веќе годишно се дијагностицираат над 115 такви нови пациенти со мултиплекс склероза, а ние имаме веќе како држава над 2300 пациенти, ние како Министерство за здравство работиме напорно и за креирање на инфраструктура, но и за дефинирање на буџет. Оваа година веќе имаме 543 милиони денари буџет, кој што е за 50 милиони повисок од 2025-та година. Тоа значи од инфраструктура, но и од економска гледна точка, ние знаеме дека оваа институција треба да биде во реално време сервисирана, поддржана, но исто така инфраструктурно. И знаете дека веќе имаме нова метода во клиниката за неврологија, која што имплементацијата на лековите за овие пациенти од неколку часа веќе се сведува на неколку минути. Тоа значи дека нивниот пристап кон лекување е побрз и во реално време, но исто така и притисокот кон здравствените работници се намалува. Ние сме денеска тука да ги поддржиме, не само за овој ден дека е меѓународен, значи светски ден на пациенти со мултисклероза, туку идејата е да продолжиме заедно со нив, таму кај што можеме да придонесеме кон подобрување и полеснување на секојдневните активности кои што овие пациенти ги имаат. Благодарам.